Купувале премиерот време за да не ја направи најавената реконструкција. Последната негова порака од Брисел каде во моментот се наоѓа е дека менувањето на министрите нема да има поента ако Советот на ЕУ не ни даде датум. Во разговор со неколкумина новинари, како што пренесува дописничката на МИА, Заев смета дека без датум од Брисел ќе изгуби довербата кај оние кои му се коалициони партнери и ќе треба да го врати мандатот, пошто би следеле нови избори. Топката ја префрли на Германија. Ако ја изгубам поддршката на парламентот, тогаш зошто да правам реконструкција на владата? Затоа чекам, јас сум подготвен. Нашите граѓани знаат горе долу кој ќе биде сменет во владата, но не е нормално да правиме реконструкција ако падне владата. Може ке треба да одиме на предвремени избори или да добиеме нов мандат од председателот, не се знае, но прво Бундестагот треба да испрати порака. Во меѓувреме, собраниски извори за Алфа велат оти се подготвуваат за седница за реконструкција и тоа на крајот на неделата, односно на 9 јуни. Им било најавено дека ќе се случи многу порано, но заради НАТО делегацијата и службените патувања на премиерот, намаса бил ставен последниот ден од оваа недела. Тоа значи дека веќе се познати и министрите, односно функционерите кои треба да бидат сменети. А дека истите се договорени и покрај тоа што никој не ги открива, Заев и самиот каже индиректно, порачувајќи им на жените во министерските фотели да бидат раат, оти нема да ги смени. Тоа значи дека жените сега, според ова укажување, не треба се плашат дека ги фати реконструкција, оти малку не се. Денеска министерот за животна средина не демантираше оти ќе биде сменет, ама не каже и дека нема. Тие се информации, односно шпекулации кои што кружат во медиуми и ќе останеме на тоа, значи немаме уште ништо сигурно, што и како, дали ќе се оди во друго министерство или ќе биде дел од оваа министерство. За поранишната пратеничка и председателка на Скопската организација на СДСМ Софија Куновска, останува дискутабилен кадровскиот потенцијал со кој располага партијата, а кој ќе треба да седне на местата на оние кои ќе бидат сменети. Сметам дека толку многу силно се исчисти од кадровски потенцијал Социјалдемократскиот сојуз, да, веќе скоро и да не можете да најдете солидна замена за овие кои што ќе бидат променети во остатокот од СДСМ. Нова средба на коалиционите партнери Заев и Ахмети на тема реконструкција се очекува да се случи утре или најдоцна в петок. Пораките на албанскиот партнер во власта се дека Заев нема право да решава за промените во ресурите што тој ги поставил.